Добра вечер, вие сте со уште една анализа на 24 вести. Веста која го заокружи светот е носењето на историската одлука во Велика Британија дали да се биде дел од Европската Унија или не. Кај нас пак повторно се актуелни староновите проблеми. Темата на денот ја направи СДСМ, односно уште еден чекор за да се осигура работата на специјалното обвинителство и ја замрзна работата на пратениците во собранието. Началникот на петата управа, Горан Груевски, остана без својот пасош. Трета одлука од Кривичниот суд, сите три различни форми на мерки на предпазливост. Специјалното обвинителство се сомнева во професионалното донесување на одлуки на судијата на предходна постапка Александра Поп Стефанија и побара нејзино иземање во случајот кога одлучува за мерки на предпазливост за ексминистерката Гордана Јанкуловска. Катица Јанева бара таа да биде сменета. Одлуката треба да ја донесе председателот на судот Владимир Панчевски, кој има рок од 3 дена да го стори тоа, меѓутоа тој моментално се наоѓа на одмор. Сега се поставува и прашањето каде се судиите кои се без дамка во кариерата, а кои што наводно треба да донесуваат одлуки за специјалното обвинителство во едно специализирано одделение во Кривичниот суд. Новие теми, мои вечерашни гости се адвокат Даница Чадиева и генерален секретар на Форумот на жени во ЛДП. Добра вечер. И долгогодишниот новинар со правосудно искуство Љубиша Станковиќ. Добро вечер за тебе. Прашање и за двајцата. Необходен ли беше чекорот на лидерот на опозицијата Зоран Заев да успее и дали ќе успее во своите намери да го спаси како што мисли специјалното обвинителство се додека судот не донесе, уставниот суд не донесе одлука, тој ја замрзна работата на своите пратеници во собранието. Па јас мислам дека ќе успее Зоран Заев во својата намера. Необходен беше овој чекор. Уставниот суд упорно не сака да одлучи за уставноста на специјалното јавно обвинителство. Иако тоа беше едно од барањата и на шарената револуција, вие знаете дека опозицијата од првиот ден ја поддржува шарената револуција. И едно од барањата и на шарената револуција до опозицијата беа да се стопира моментално работата на парламентарците кои што се дел од опозицијата. Чекор по чекор, знаете како, од кога почнаа протестите, после аболицијата на Иванов, чекор по чекор, шарената револуција заедно со опозицијата успева во своите барања, меѓутоа оди сето макотрпно. Едно од барањата, знаете, беше да се отповика одлуката за избори на 5 јуни. Во тоа се успеа, потоа повлекувањето на аболицијата, во тоа се успеа. Ние упорно секој дневно, јас сум дел исто од Шарената револуција, како и како член на Либерално-демократската партија, секој дневно прозивки има до Уставниот суд да се признесе поднос на уставноста. Според мене лично постои опасност, може би и тоа потек на лидерот на СДСМ Зоран Заев. За мене лично постои опасност дека може би Уставниот суд ќе се дрзне, бидејќи веќе се видовме во оваа држава, да за време на некоја судска ферија, во отсутство на граѓаните, за време на летни одмори, донесе некоја одлука, дека, да речеме, специјалното јавно обвинителство е неуставно. Така да, единствен начин, мислам дека е ово што го обра Зоран Заев. Станковиќ, дали сте вие на иста линија со овие ставови? Абсолютно да. Мислам дека Зоран Заев само го артикулира оно што од него го побара комплетната здружена позиција, оно што го побара шарената револуција, оно што го бара граѓанството. Едноставно, ова игра без граници до бесконечност, со постојањето или непостојањето на СИО, еднашка мора се разреши. И сметам дека одлуката не е избрзана, дури добро е осмислена и дека само така, да само така може да се присили Уставниот суд да седне еднаш и да реши, бидејќи гледаме се занимаваат со периферни работи како крстови, не знам што, не знам како, меѓутоа суштината она што е СИО, а се покажа по анкетите на ИРИ дека токму СИО е единствената институција во државата со 64% на која граѓаните веруваат. Повеќе тоа
не знам што би требало. Денеска имаше уште еден пресврт во предметот тврдина, односно во постапката која што се води моментално пред судија на предходна постапка, Александра Попстефанија, во последен момент, пред околу 1 час, донесена одлука да му се одземе пасошот на началникот на Пета управа Горан Груевски. Ова е, како што кажав и на почетокот, трета одлука од овој суд со различни судии. Практично, Попстефанија сега некако ја проголта предходната одлука кога ја прогласи за ненадлежна Катица Јанева, па сега донесе мерка. Значи ли тоа дека ги прифаќа сите наводи и докази кои што ги има специјалното обвинителство во овој случај? Не верам, искам да ви кажам, не верам. Бидејќи претходно беше еден судија кој донесе мерка притвор, па таа мерка притвор кривичен совет ја укина после 2 или 3 дена, па кривичен совет донесе мерка куќен притвор, па сега повторно судија на претходна постапка носи одлука да се одземе пат на исправа. Не знам што е четвртото, веројатно тој суд ќе чуеме дека кривичен совет ќе треба да доаѓа да проверува дали Горан, да му се вод на Горан Груевски, судијата му се вод на Горан Груевски. Не ме зачудам, идеќи и отсутството на председателот, кој денове не е на работа, зема годишен одмор, суштински не аменува таму работата на тој суд. Јас би се вратил на оно што е, зашто е и опозицијата поведе и кривична постапка против, токму против судиката Поп Стефанија, и за која денеска беше побарано иземање, токму ради некој партиски близини на незиниот сопруг, со осомничената Гордана Јакуловск. Значи, за низа беше поведена, поднесена кривична пријава, бидејќи жената именувана од Републичкиот судски совет и е донесен од судот во Неготија да постапува во оделот за прекршоци на основи суд Скопје 1. Како жена е пренесена во оделот за организиран криминал, таму е се поставена за судика на предходна постапка, никој не знае. Тоа го знае веројатно сам председател Панчевски. Каква одлука очекувате од Панчевски? Никаква. Апсолутно никаква. И не очекувам, искрено да ви кажам, ништо. Ја сменили ништо... Поп Стефанија во како не, што вара специјално одлука, апсолутно не очекувам. Не, дури очекувам дека ова денеска одлука што е донесена за Горан Груевски дека кривичен совет ќе потврди. Бидејќи не знам што треба се случи за една ваква одлука се земе само пат на исправа. Што за какви дела тоа што треба се одреди притвор? Мислам, не инсистирам да притвор, да се разбереме, јас не инсистирам притвор, меѓутоа знаеме од пракса задниве 10 години како тој суд постапуваше за минорни дела. Се одредуваше притвор, сетете само на колегата Кежаровски, него му одредија за текст, напишат 5 години предход. Па доби човекот притвор и останува таму 8 месеци. Да, а сега се прави паралела со други случаи конкретни, а сега за престушкување, за уништување кога... на опрема за престушкување така на таму се дава одземање на патна исправа. Не, тоа се тие одлуки. Вчера слушнаме сериозни, ама сериозни обвинувања од господинот адвокат Александар Туртевски, кој сега е некој советник во СЈ, како што знам. На дворешен соработник. Така, дека некој судите сами признале и веќе има докази дека кај нив се доставени сериозни докази за притисоци. И тоа тој му тоа го посече председателот на судот. Какви се вашите новинарски? Јас се поставам прашањето, значи, еве, сејда не е така. Зошто не се одважи Републичкиот јавен обвинител и да седне да го истражи тој случај, дали е тоа така или не е така. Да видиме дали господин Туртевски лаже или не лаже. Вашите информации какви човекот, се за однос на тие тврдења? Би тврдил такви работи кои му се неосновани. Вашите информации какви се во однос на тие тврдења? Ведам, познавајќи господин Туртевски, знам дека е долгогодишен правник, долгогодишен адвокат и верувам дека тоа што го зборува е вистина. Апсолутно вистина. Да се навратиме повторно на изземањето на Поп Стефанија. Практично, за време на распитот беше побарано ово од страна на специјалното обвинителство. Чедиева, мислите ли дека требаше предходно, уште пред десетина дена, специјалното обвинителство да ја побара оваа мерка? Не мислам дека барањето за изземање е задоцнато, не мислам дека и пред и по 10 дена. Зборувам во контекст дека повторно се пролонгира случајот, дека повторно треба да се чека одлука во однос на мерките кои што ги бара како, за Јанковска. Знаете како, ова сето една циркузанска представа за нас како граѓани, а за нив едно добро подготвено сценарио, па дена судијата му се слушува, па де предпоставувам дека изненадно е Панчевски отиден на годишен одмор, така да... Не сметам дека е задоцнато барањето за изземање, напротив, побитно е овде тоа што
Панчевски, за кого вчера исто ќе се надоврзам, го слушав Туртевски, кажа дека има докази до специјалното јавно обвинителство од суди дека правил притисок, истиот тој председател на судот ќе треба да одлучува по Барањево за изземање. Значи, ако се вратиме само на последната негова одлука за новиот распоред на судиите, под наводно образложение за јакнување на одделот за организиран криминал, одделот беше зајакнат со две нови судијки кои се во тесна релација со ДПМН. Едната е Александра Попстефанија, она дојде од Неготинскиот суд каде судеше прекршоци. Јас некаде по порталите прочитав или може би чув по телевизиите дека има 5 години искуство судиско, мислам дека е и помалку, со две породилни отсутства, значи практично може би нема ни 3 години работен стаж, исклучиво на прекршоци. Со одлука за времено упатување, практично тоа е ајде испомош во основниот суд Скопје 1 да суди прекршоци, да ги замени колегите од јустиција. Таа е распоредена спротивно на правилникот за работа на судови, спротивно на закон во одделот за организиран криминал. Ја чувме релацијата, сопругот е член на Обштинскиот комитет Неготино, член на Комисијата за лустрација, зет за братуче да прате некакто Јелен, така што истиот тој човек сега треба да одлучи за барањето за изземање. Тоа е клучената работа. Инаку, судите од Скопскиот кривичен суд биле повикувани по ова се спекулација за кој што јас сум од 2001 година во правосудството, верувам дека се точни, биле повикувани во судскиот совет. Нели се јави председателот на судскиот совет Кежаровски со осуда за притисок Караджовски, извинете, со осуда за за судиите. И дека се врши притисок. Меѓутоа не одговори на овие спекулации, дали е точно, дали се спекулации, за кои што ја верувам дека се точно, дека судиите биле повикувани во судскиот совет, им било ветувано места во Вишето јавно обвинителство, председатели на судови, повисоки судови, а сето тоа само за во предметите кои произлегуваат од специјалното јавно обвинителство, по ниту еден основ да нема мерка притвор. И сега од тука да се надоврзам на вашите прашања, зашто еднаш одлуката ваква, таква, па сега дојдовме до одземање на пасош. За кои суди се работи? Само една мала дигресија, се извинувам што ќе упаднам. Значи, имаме тука многу интересна работа. Спомна господијата Чадива, па тоа ме наведе. Значи, она наведе, спомна дека донесени се суди да го зајакнат тимот. Знаете ли вие дека во тој суд има суди кои по жалба, кои беа разрешени по жалба од Врховниот суд, се вратени во истиот тој одел и не добиваат предмети за судење, едноставно доаѓаат на работа и седат без работа. Како тоа зајакнување, тоа е многу индикативно. Мислам дека Панчевски ја демантираше, меѓутоа очигледно има докази за... А не, видете, мислам, откако е дуден Панчевски, верувајте дека тоа има толку демантии напишано да веќе ретко кој ги чита. Не, прво се, демантите се толку неписмени, второ се толку неосновани и неиздржани, а мислам дека демантии има напишано за овие некој години кога станат председател, поише него 45-от кога е формиран тој суд, па до денеска. Нема толку демант напишано. Да. И сите се горе доле неписмени, знаете, и се гевате и вие, господја Беловска, дека сите новинари се генерално неписмени, не знаат право и така натаму, ништо не разбират, само тој ги разбира боти, така нека остане. Тој си знае. Во однос на изземањето, повторно ќе се вратам на Поп Стефанија, дали се оправдани стравовите на специјалното обвинителство само за изземање во однос на мерката за Јанкуловска, а не и за останатите? Еве, судот донесе, истата судика донесе поблага мерка за Горан Груевски, која што практично и не е изненадување со однос на фактот дека предходно ја прогласи Катица Јанева за ненадлежна. Дали требаше да се бара изземање за сите овие осумничени во овој случај, да се бара нов судија или погрешија од специјалното обвинителство за само една осумничена? Една од причините за изземање, ако постојат околности кои предизвикуваат сомневање во непристрастност на судијата, очигледно ова тесна поврзаност на судиката со ДПМН е основана и потребата од изземањето. Меѓутоа, сметам дека специјалното јавно обвинителство донело правилна одлука. Сега не ги знам во моментов причините, нели? Зошто е
побарано само за Јанкуловска, зашто таму има непристрасност, тука не би имало. Меѓутоа, во секој случај, не се сомневам дека правилно процениле. Јанкуловска, како осомничена во досега објавени две истраги на специјалното обвинителство, се уште не ја признава работата и го поврзува, ја поврзува оваа институција со опозицијската партија, вели дека работи под инструкции на опозицијата. И во денешната изјава за медиумите рече дека СЈО не приложило никакви докази против неа. Јас предлагам овде да ја слушнеме прво незината изјава, па потоа и да ја прокоментираме. Апсолутно стојам на ставот дека специјалното јавно обвинителство води политичка пресметка во име на СДСМ, односно во име на опозицијата со своите политички неистомисленици, преку конструирани случаи каде што на луѓето за кои тие сметаат дека се нивни политички противници, им се ставаат на товар непостоечки кривични дела и во таа смисла денес практично со денешното рочиште уште еднаш се потврди дека специјалното јавно обвинителство впечатокот што го остави во јавноста дека функционира како продолжена рака на опозицијата и понатаму го потврдува и практично со самиот факт што во текот на распитот специјалното јавно обвинителство побара иземање на судијата од политички мотивирани причини е уште една дополнителна потврда за политичкиот настап на ова обвинителство, односно за нивната пристрасност и блиска координација со опозицијата во Република Македонија. Апсолутно нема никакви докази, бидејќи не постои кривично дело, меѓутоа денешниот распит не се однесува по однос на делото кое се става на товар, туку денешниот распит се однесуваше на мерките за предпазливост кои специјалното обвинителство ги побара судот да ги определи. Каква е оваа изјава на осомничено лице во оваа фаза од постапката? Чадијава? Па добро, они... Истата шема е, таа изјавата е на сите иста, не се виновни, нема докази, снимките се не ги признаваат, се нелегални, не прибавени на незаконит начин и слично. Не ме изненадува, не ни очекува нешто подруга да изјави. Меѓутоа, Јанкуловска во... уште од почетокот, не знам дали во оваа фаза на постапката, воопшто како екс-министр за внатрешни работи, требаше да си дозволи да дава изјави. Така што, јас не можам повеќе нивните изјави да ги коментирам, пошто ми се идентични една со друга. Може би треба га тачката на експремиерот да прашаме. Станковиќ, вие ги следите долги години сите вакви судски процеси. Ова е нели прв случај да има посебна институција која што одлучува по и води истраги по прислушувани разговори. Меѓутоа, имало ли вакви случаи да осомничени даваат изјави во медиуми и практично го ја оспоруваат работата на институцијата која што ги терети случај кривично. Случај имало, неспорно, меѓутоа индикативен е денешниот случај, бидејќи минатиот пат кога Јанкуловска беше повикана на распит, мислам дека не беа подготвени структурите кои што требаше да ја спасуваат, па таа си замина онака лута и без приговор, и без каков поговор и без каква изјава. Сега, веројатно, е подучена, научена и кажано е дека треба повторно и партиски став кои што го вртат на секаде дека СЈО работи по диктат на опозицијата, дека Заев им ги наложа предметите, дека прислушуваните разговори се диктирани од СДСМ и од опозицијата комплетно и од Заев и они кажува што и како, што е мислам баш она нонсенс. Дотолку повеќе што се сеќаваме дека во минатата година во ова време тоа беа сечени, лепени, креирани материјали, така беше тој таа фраза, па се некоја друга фаза, меѓутоа за година и кусур дена, ние не чувме дека истите тие луѓе, што ети таа Јанкуловска, нели до мај месец беше министер за внатрешни работи, не побараве штачење на тие материјали, па дали дали се тие вистините, се невистините, се странски служби, се домашни служби. Е, сега, кога дојде работава да таа одговара за тоа и да биде осомничена, имаме ситуација, нели не знае ја одземат патната исправа. И таа е невина денеска да изјава дека таа е невина. Добро, невина е во овој предмет, невина ќе биде во другиот предмет, и она има 11 предмети до сега отворени предмети. Во сите предмети е таа невина. Во сите предмети ништо не сторила. Значи, треба се подготва терен за понатаму.
Така да, ова е оркестрирана изјава која ше дават, видам, сите нивни партиски органи и тела, и индивидуалци од партијата, и тоа е тоа. Треба ли, после толку... За специјалното јавно обвинителство, без оглед што упорно не сакам да коментирам Јанкуловска, зашто сметам дека денеска не требаше да го одржи тој пред кривичниот суд. Ја го нарекувам прес, она си застана пред новинарите, спремна, подготвена од врвот, што треба да каже, како треба да каже. Затоа и намерно го реков прес, не го реков изјава. Поднос на специјалното јавно обвинителство, за кое што цело време осудата од нивна страна е дека работи под диктат на СДСМ и на Зоран Заев, тоа апсолутно не е точно. Ние знаеме дека ги наследи предметите од основното јавно обвинителството на Марко Зврлевски и тие предмети беа врзани со рок од 18 месеци. Со овие сите нивни шеми кои што ги прават на судијата му се слоши овој на одмор, рокот е 4 дена решението, не може да стаса од едниот суд до другиот, до полиција, ваму и таму. Со сите други постапки што ги правеа свесно, веќе една третина од времето измина во кој што специјалното јавно обвинителство може да постапува. Така што имаат многу обструкции, имаат обструкции со човечки ресурси, ограничен е бројот на истражители, на јавни обвинители, не можат да го постигнат сето тоа. Слушав во некој од изјавите дека максимум што е можно тоа е 3 сата да се слушаат некои снимки. Да. Тоа се 500 илјади, не знам колку транскрипти, фајлови, како тоа веќе е у бројки. Така што поради тоа моментално се работат овие предмети. Самото јавно обвинителство кажа дека во понатамошните предмети што ќе произлезат од прислушкуваниот материјал не мора да значи дека ќе бидат сите од ДПМН, можеби ќе се појави некој носител на јавна функција од опозицијата, не е спорно. Илузорно апсолутно, извинете господине, илузорно е да очекуваме дека, значи гледајќи анкетите пред се на Ирина кој се повика пред се владачката партија, дека 64% од народот верува во тоа СИО, а сега некој ќе го дематира од друга страна дека тоа е институција на која не му верувам. Меѓутоа, ступидно е. Крајно е ступидно да кажеме дека 64% од народот му верува на СИО, а од друга страна Заев го потикнал СИО. Верувате дека 64% од народот гласке гласа за Заев? Мислам, тоа е таква ступидарија која што само може, не знам, или погрешни умови, или свесно пласирани спинови, класични политички спинови да протура таква една приказка. Сесно. Ми тоа се врати мене, да, тоа ме испровоцира господијата Чедиева, во позитивен смисол. Значи, сега имаме случај за пристушување на опрема, т.е. за уништување на опрема за пристушување. И окей, во ова ситуација, однесени се бара дури ни патна исправа. Во следниот случај кој ќе се отвори, што ќе побараме? Тоа ќе побараме патна исправа. Па во третиот ќе побараме што? Лична карта? Да ни остави. Па во четврти ќе побараме здравствена книжка? Па не знам, книжка на клуб на читатели или не знам од нешто, како гаранција дека таа ќе биде присутна. Па мислам дека стварно сите мерки се премина. Јас тој предмет посебно тврдина го следев како пресот на специјалното јавно обвинителство, за разлика од некој кој што и немав баш прилика на судење и со работата да ги видам. Значи, овој посебно го следев. Значи, тоа така е добро спремано со материјални и со вербални докази, да ја не знам како воопшто не е срамна Јанкуловска да излезе денес и да рече невина сум и нема докази. Само целата операција како е смислена, како тоа го презентира специјалното обвинителство, па преку Горан Груевски, уште минатата година во февруар, во март, како течело, па до формирање на комисија, која што ќе одлучи... Токму за тоа и осомничена дека ставила подпис како министерка за да се формира таа комисија за уништување на системите на системот кој што наводно бил застарен. Да. Така да, стварно не можеме да толкуваме до кога Гордана Јанкуловска не вина. И на работа, преска спомнеравме, станува збор за решение кои се праќаат по телефакс, по факс. Меѓу господијата Чедиеве, тука знае дека со фотокопија не се работи, суд не работи со фотокопија, не да работи со факс. Па да се испраќаат решенија по факс. Знаете, сами и вас адвокатија пред некоја година ви известија дека и електронска пошта мора да оставите, во спротивно не да бидат оставили документи дури на шалтер. Значи, збориме за оригинални документи. А сега се праќаат решенија до Битола и кои патуваат со денови, па таму се враќаат со денови, па биле пратени по факс. Приказки за мали деца. Точно една недела откако
за Талевски беше одредена мерката кукен притвор од страна на кривичниот совет. Приверувајте ги видам кинета. Денес да не прејудицираме, се работи за одлука на апелација, која што практично има и можност, тоа сакав да ве прашам, предметот одеше пред судија на предходна постапка, кој што прво донесе одлука да се одземе патната исправа на Талевски, потоа по жалба на специјалното обвинителство, кривичниот совет одлучи тој да биде сместен во кукен притвор. Дали сега има право апелација да одлучува по жалбата на Талевски, кој што бара да биде на слобода, или може да се прогласи за ненадлежна и да го отфрли неговото барање, практично неговата жалба. Бидејќи во случајот првиот пат, во случајот на Горан Груевски, се прогласи за ненадлежна, бидејќи била завршена второстепеност. Не, тоа е малку различно. Против решението на судија на претходна постапка со која се одбива предлогот, со која се одбива, значи предлогот за определување мерка притвор, дозволена е жалба во рокот од 24 часа до кривичниот совет. Против решението на советот со која се определува притвор, обвинетиот има право на жалба во рокот 24 часа, по која одлучува Советот на Повисокиот суд. Советот на Повисокиот суд одлуката мора да ја донесе во рокот 48 часа. Јас сметам по некоја груба проценка, ако веќе велите дека една недела, дека денес утре требаше Повисокиот суд. Денеска последно, колку што се информирав, немаше така одлука, се чекаше одговор на жалба од специјално обвинителство и се завлечка работата, меѓутоа за тоа и останатите на прашања по паузата за реклами. Продолжуваме со анализата. Мои гости, како што кажав и на почетокот, адвокат Даница Чадиева и новинарот во Утрински вестник Љубиша Станковиќ. Пред неколку дена на роденденот на ВМРО-ДПМНЕ, лидерот на партијата го поврза специјалното обвинителство дека е коалиционен партнер на опозицијата. Во вчерашниот говор на Иванов, кој вели специјалното обвинителство вршеше селективен прогон кон само една политичка структура и тоа водеше кон предизвикување на тензии во општеството со ризик за меѓуграѓански конфликт и насилства, а денеска председателот на Советот на јавни обвинители Петар Аневски во собрание после толку месеци од како работи специјалното обвинителство изрази сомнеш како тоа не би се вклопило во јавно обвинителскиот систем, кон што водат овие секојдневни напади на специјалното обвинителство? Секојдневните напади водат кон обструкција и обструкција на специјалното јавно обвинителство, секојдневна, притисоци. Меѓутоа, специјалното јавно обвинителство е резултат на волјата на четирите политички партии, односно на договорот од Пржино. Специјалното јавно обвинителство произлезе од таму за надминување на кризата. Е, не знам зошто му е потребно на председателот на Советот на јавни обвинители да дава изјава дека, мислам, на погрешна адреса е упатена изјавата, дека специјалното јавно обвинителство е должно да соработува со републичкото јавно обвинителство и дека не соработува. Кога мислам дека таквите напади треба да се однесуваат исклучиво на републичкото јавно обвинителство и на Марко Зврлевски. Доколку постоеше, кај нас и работеше и функционираше јавното обвинителство, според закон и доколку владееше правото, тогаш секако дека немаше да има потреба од формирање на ова специјално јавно обвинителство. Подносно и уште нешто, мислам дека председателот на Советот на јавни обвинители треба посебно да се занимава со изборот на јавните обвинители кои ги видовме изминативе денови. Значи, изминативе денови се избра обвинители во Вишото јавно обвинителство. Јас не знам по кои критериуми, мене ми се чини по два критериуми. Едните беа добри работници на ДПМН, кои добро одработија за ДПМН, а другиве беа бивши министри, некои на дуи заменици министри. Да. Без искуство, да. Јавно обвинителство. Специјалното јавно обвинителство вчера ми се чини дека прв пат јавно го нападна Иванов. Знаете како, јас Иванов на последната телевизија која што гостував, реков дека повеќе не го следам, после неговата изјава председателот има начин да дознае се. Во случајот со аболицираните, ако и не беа ни осумничени. И
кој ни од Коста Крпач тука се најде? А некои не беа ниту сведоци. Значи, тој беше сведок точно за тврдина, кој на своје барање се јави во специјалното јавно обвинителство за предметот тврдина поврзан со опремава за преслушување, односно со уништувањето на системите, кај председателот се појави како аболициран и после таа негова изјава дека има начин да дознае се, јас реков дека не го следам, меѓутоа вчера го гледав некои 6-7 минути, колку што можев да го следам. Тој вчера, мене некако Ѓорги Иванов ми е како предвестник. Ретко се јавува, меѓутоа кога ќе се јави, очекувам сега што нова глупост ќе излезе по некое време, по некој месец. Ме уплаши неговата изјава вчера од две причини. Прво рече дека кризава можел да ја реши со реактивна и со превентивна реакција. Као аболицијата треба да сватиме превентивна, реактивната би била реакција од страна на председателот повикување на армијата. А втората работа што ме уплаши е затоа што прв пат отворено го нападна специјалното јавно обвинителство. Сега, гледајќи ги на нас за работите, ви реков дека јас го сметам нешто како предвестник на пролетта, тоа што мисли да помане и сценарио, па го пушта Иванов у кадар, па он ќе каже, па по одреден период се дрзнуваат да преземат нешто противуставно, противзаконско. Сега јас се плашам од две работи. Првата работа е, дали он вчера нас ни предјави дека Уставниот суд ќе одлучува за уставноста на СЈО и ќе го прогласи за неуставно. И втората работа, дали е воопшто можно да се дрзне и да прогласи воена, евентуално воредна состојба. Иако законот е многу јасен, за да... В кои ситуации се прогласува? Да. Станковиќ, истото прашање. Не знам, јас... После се, да ви кажам искрено, не очекувам дека Иванов ми се обрати од мене, бидејќи тој рече, ми се обраќа на моите гласачи. Еве, ја не сум негов гласач, па што да правиме? Значи, сега веќе не ми се не обраќа ни мене, тој ми се обрати на своите гласачи. Пораките што ги испрати беа катастрофални, меѓутоа видете го човекот уште на самото доаѓање, тој уште не дојден договорница почна да чита. Значи, веќе беше подготвен да ни прочита што ни прочита. Слушнаме едно чудо закани, најави за СЈО, кој што ги слушнаме, и пак ќе кажам, тоа беа некои оркестрирани закани, кои што ги слушаме ќе во континуитет, сега тој као, можда и што вери господјата Чедијава, као некој предвестник. Едноставно ги најавува потезите што владачката гарнитура ги планира да ги преземе. Во контекст на тоа свето може да огледаме и таа изјавата на Петар Анески. Ништо за чудувачки, истиот човек што ги прими тие свои колеги, дата заклетва пред него и така натаму. Истиот тој човек кој што забораваме дека беше оставен јавен обвинител во Битола, мислам дека во периодот кога беше поведена постапка против Владимир Талевски од Битолското јавно обвинителство. Значи од Битолското јавно обвинителство е поведена, а не е поведена од СЈО. Е од таму е почната цела приказка. Тоа што тој предмет доби некои други димензии, па премина во рацете на СЈО, не значи по дефиниција дека е предмет на СЈО. Значи, беше иницирано од обвинителството од каде што тој потекнува, од каде што тој доаѓа. Е, сега може и не му се допаѓа ни тоа, па ќе ни каже нешто друго. Знаете што, премногу се наивни работиве. И ова што се случува сега за воиднина за втора степен во јавното обвинителство, промените што се случија со министри, заменици, помошници, не знам какви све луѓе, кои што некој од нив ни еден час немат работено во јавно обвинителство, се постави на тие позиции, е, оне, вториот степен, значи, кој кидеме по жалби, по поплаки, по глупости, кој треба се случат работи, кој треба се случат, кој треба се потврдат некои пресуди, ние имаме се и таму поставено луѓе. Меѓутоа, ја да сум сега човек од СЈО, верувајте дека сите оние луѓе што сега ги испратија во пензија по сила на закон, јас би ги прибрал како советник, бидејќи ги знам тие луѓе, ги знам тие јавни обвинители и верувам дека тие обвинители биле и се уште јавни обвинител во буквална смисла на зборот и би бираат корист на специјалното јавно обвинителство. Кога го спомна Анески, јас имам информации дека во рамки на Советот на јавни обвинители е формирана посебна специјална комисија која што ќе води и која што ќе анализира предмети, ова е ново, можеби некои десетина дена, предмети кои што ќе бидат покренувани или испраќани како иницијативи за одлучување за некои одлуки на специјалното обвинителство. Според моите информации, таму е иницијативата или
представка од страна на адвокатите на Јанкуловска, од адвокат Додевски и целата екипа која што ги брани осумничените пред контра специјалното обвинителство, има можност Јаневски да поднесе барање за разрешување на Катица Јанева. Не ме чудо. Искрено кажам, не ме чудо, тој човек ништо не ме изненади. Едноставно чека да постане таму заради тоа што е поставен и да се изврши работите. Така да не ме изненадува. Инаку кога говорите тим, колку што ја знам тимот на луѓе што ги застапуваат, тоа кој веќе сведен токму само на председателот на адвокатска комора на господинот Никола Додевски, што се случи внатре во тимот не е моја работа и немам намера да ги анализирам нивните постапки. Господин Додевски е солиден правник, искусен правник, си ја знае работата, што ги преземат, нивна работа, меѓутоа не е моја работа да бидам во крајна линија ни портпарол на специјалното обвинителство, веќе верувам дека има доволно аргументи, доволно доказ.